Оваа недела, на 2 декември, Ротеракт клубот од Кавадарци организира донаторска акција за собирање на облека и обувки под мотото „Донирај парче облека, подари некому топлина“. Па сакам да ги поканам сите граѓани на општина Кавадарци и пошироко, кои што сакаат да се вклучат во оваа акција, да дојдат во недела во просториите на Елемент кафе со почеток од 11 до 17 часот и да ја покажат својата хуманост на дело, да донираат парче облека и обувки кои што му е најнепотребно. Со оглед на временските услови се препорачува облеката да биде зимска и да биде наменета за лица над 5-годишна возраст. Сите собрани средства од оваа акција ќе бидат наменети за штитениците на специјалниот завод во Демир Капија. Кедовски, кажете ни, кога сте овде, да го искористам вашето присуство да ни кажете, оваа година имавте неколку, би рекол, квалитетни активности. Пред еден месец имавте една друга хуманитарна активност. Накратко да ни кажете како ја поминавте оваа година. Така, оваа година поминавме успешно. Имавме два големи главни проекти, од кои морам да ги напоменам, едниот беше донација на ЕКГ апаратот за јавната здравствена установа Општа болница во Кавадарци. А вториот поголем проект ни беше реконструкција на соблекувалните со локација на спортската сала Јасмин за потребите на фудбалскиот клуб Тиквеш. Пред еден месец наша екипа беше на една ваша хуманитарна донаторска активност, уште за таа да ни кажете нешто? Така, пред неполн месец се одржа донаторска годишна забава. На таа забава беа поканети сите членови од нашиот клуб, како и членовите од Ротари клубот од Кавадарци. Сите членови си имавме поканети свои гости, како и гости од другите останатите градови од Македонија. Наближува Нова година, новогодишните празници, сега е време кога најмногу се покажува хуманоста кај луѓето, дали вие на одреден начин ќе се вклучите, дали како самостојно здружение или преку Ротари клубот во Кавадарци? Така, се надеваме дека заедно, можеби со Ротари клубот од Кавадарци, ќе се вклучиме во некоја заедничка акција и ќе донираме некои средства онаму кај што му е најпотребно.